Пред сезоната на Куртовата капија се договара откупната цена. Денес во Струмица на маса, земјоделците, преработувачите и Министерството за земјоделство заедно со Инспекторатот ја договараат цената за престојниот откуп. Земјоделците по договорот и откако ќе се искристализира цената, ќе можат да ги склучат и договорите. Од Министерството велат дека цената ќе се одредува според класата на пиперката. Но денеска конечно и да направиме договор. Јас во овој момент еве може да ги кажам кои се тие предлог цени од Македонската асоцијација на преработувачи. Тоа Куртова капија, екстра квалитет, значи таа оди над 24 денари, зависно од земјоделците, тие може да ја предадат во овие капацитети и нормално ако имаат повисока цена може да си ја продадат оној што ќе им даде повисока цена. Воглавно преработувачката индустрија не е заинтересирана за овој квалитет на Куртова капија. Куртова капија прва класа 20 до 22 денари, Куртова капија втора класа 12 до 13 денари, мешавина од прва и втора класа Куртова капија 16 до 17 денари. Надевам дека ќе најдеме денеска решение во однос на по овие цени. Се надевам дека земјоделци ќе потпишат договори и откупот ќе оди нормално. За ваша информација да ви кажам дека некаде во Македонија Куртова капија има засадено околу 3000 хектари со просечно од хектар од 20 тони, што ние како министерство повеќе пати на овакви состаноци што ги организиравме, разговаравме со земјоделците дека ова се мали количини, имајќи во предвид дека на отворено по хектар некаде од 40 до 45 тони може да се добие Куртова капија, додека во оранжериско производство до некаде максимални 200 тони или околу 120, 130 тони едно нормално производство. Земјоделците сметаат дека системското делување и конкретизирањето на цената ќе придонесе за сигурен пласман и отфрлат сомнежите дека производот целосно ќе биде откупен. Па ние имаме два-три состанока во Скопје, тука имаме состаноци и првенствено нас не интересира цената, значи, за Куртовската капија, пефероните и од страна на Кукла Градинар, на нашето здружение, на други здруженија, цените беа прифатени и мислам дека со тоа и се става на ред за индустријата, да нема манипулации приликом откупот. Знаеме ние оти цените може нагло да паднат, сега со тие договорни количини кои ќе ги нудиме прва и втора 17 до 18 динара е задоволително за нас. И имам разговарано со земјоделците, е прифатлива цената. Од Министерството за земјоделство велат дека годинава нема да се дозволи увоз на Куртова капија од Турција, се додека и последната пиперка од земјава не се откупи.